ВМРО ДПМН бара анкет на заличните карти. Шилегов. Собранието не е партиска подружница. Цивил, изборите да се одложат, граѓаните се оценети и притиснати. Кривичниот совет одлучи, Верушевски излегува од притвор. Излези за воздух, протест пред владата против загадувањето. Средба Давутоглу Вучик, турскиот премиер во посета на Србија. Вооружен напад во Газијантеп, Турција, убие новинарот Наджи Джирф. Поплави во Англија, премиерот Камерон во посета на погодените региони. Опасност од тероризам, Виена без дочек на нова година. Информативен магазин на телевизија 21, добре дојдовте. ВМРО ДПМН бара нова анкетна комисија за скандалот со личните карти и фабриката за фалсификување документи. Одговорноста зошто не функционира анкетната комисија за прислушувањето е префрлат кај СДСМ. Оттаму пак одговорија дека нема да дозволат собранието да се претвори во партиска институција. Владеачката ВМРО ДПМН бара одговорност од парламентарната група на СДСМ, зошто не се одржуваат седници на анкетната комисија. Побара и формирање на анкетна комисија која ќе се занимава со фалсификуваните лични карти и, како што велат, со поврзаноста на лидерот на партијата Зоран Заев и неговите блиски соработници со оваа афера. Врз база на информацијата дека значајни политички и одговорни лица на функција во Република Македонија биле во контакт, корелација, а може би и соработка со оваа група на лица, која што фалсификувала лични карти, пасоши, крадела идентитети, чувала кај себе снимени разговори, цениме дека Собранието на Република Македонија има суштинска надлежност да го истражи целиот случај и да изготви документација врз база на која понатаму ќе се постапува. Илија Димовски изјави дека Собраниската комисија треба да даде одговор на прашањето, зошто Министерството за внатрешни работи не реагирало навреме и, како што рече тој, зошто министерот Оливер Спасовски побарал работата на оваа афера да се одолжи. Одговори од СДСМ. Председателот на анкетната комисија Петре Шилегов рече дека неговата партија нема да дозволи злоупотреба на институциите. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и јас како председател на анкетната комисија нема со ништо да дозволиме Собранието на Република Македонија да стане партиска подружница на ВМРО ДПМН и да биде исполнител на желбите на Никола Груевски. Анкетната комисија и Социјалдемократскиот сојуз нема да дозволиме да бидат верификатор на криминалот и незаконитоста на работењето на Никола Груевски. Председателот на анкетната комисија рече дека само ако Никола Груевски и Зоран Ставрски јавно вета дека ќе сведочат со отворени врати, само во тој случај ќе продолжи со работа анкетната комисија за прислушувањето. Поранешниот директор на УБК Зоран Верушевски обвинет во аферата Пуче пуштен на слобода. Одлуката ја донел кривичниот совет на Скопска единица. Барањето Верушевски да биде ослободен го започна неговите адвокати кои до специјалната обвинителка Катица Јанева побараа наместо во затворски притвор тој да биде во домашен притвор, а пасошот да му биде одземен како гаранција дека нема да ја напушти земјава. Јанева го уважи нивното барање пошто предлогот беше припратен до основниот суд Скопје 1. Кривичниот совет денеска само формално правно го одобрил барањето и дозволи Верушевски да биде ослободен од притворот од затворот Скопје. Лидерот на опозицијата сака да ја одложи обврската за предавање на материјалите на специјалната обвинителка Катица Јанева, изјави премиерот Никола Груевски. Со тоа, како што рече тој, Заев сака да направи можност за одлагање на изборите. Опозицијата, според Груевски, на секој начин гледа можност од растурање на договорот од Пржино и одложување на изборите. Според него, сите работи кои произлегуваат од договорот во Пржино, а имаат одреден рок, се завршени од страна на ВМРО ДПМН. Ставајќи ги сите граѓани како заложници. Несватливо е тоа што го говори Заев дека материјалите кај него биле побезбедни, отколку кај специјалниот јавен обвинител кој што ќе го чува и веќе го чува објектот македонската полиција, каде што тој делегираше министер за внатрешни работи, каде што се обезбедени и други услови што беа побарани од типот обезбедување сеф и слично. Така што јасно е дека СДСМ е во една паника од губење на изборите во еден голем. Годината е завршила со еден голем.
2015-та покажа дека во Македонија нема правда. Во договорот од Пржин албанските прашања воопшто не се на дневен ред, изјави лидерот на ДПА Мендух Тачи на годишната конференција на ДПА во Титова. Сепак, оптимист е за следната година на политички план. На годишната конференција на ДПА лидерот Мендух Тачи го наведе на достатокот на правда во годината која измина во Македонија. Тој сепак е оптимист дека наредната година со предстојните избори албанците ќе им кажат стоп на страдањата. Годинава се карактеризира со прислушување, каде се докажа дека Македонија нема никаква допирна точка со правната држава, со почитување на човековите права, со уставните и правните начела. Пред нас сепак идната 2016-та е година на голема надеж. Таа година на голема надеж, јас верувам дека тоа е 24 април, кога дефинитивно албанците под водство на ДПА ќе успеат преку слободен глас гарантиран од САД и Европската унија да стават крај на актуелната ситуација, крај на тагата, на бедата и на страдањата. Тачи жали за нецелосното спроведување на договорот од 2 јули, бидејќи ниедно барање кој има врска со албанците се уште не е тема на разговор. Лидерот на албанската опозиција не заборави да ја коментира изјавата на лидерот на Дуј Али Ахмети дадена вчера во врска со членството на Македонија во НАТО. Додека говорам, се сетив на уште еден срам кон албанците од нашиот политички противник, односно Али Ахмети. И вие самите слушнавте кога рече дека ние не сме дел од НАТО алијансата поради војната во Сирија. И одеднаш видов едно младо момче кое за неколку секунди даде одговор, зошто Црна Гора доби поканата ако беше проблемот со кризата во Сирија. Според лидерот на ДПА, годината која минува ги демантира сите скептици кои не веруваа дека ДПА со 7 пратеници е еден моќен политички фактор во Македонија. Според него, разговорите за надминување на политичката криза ја покажале силата на ДПА. Најсоодветен начин за елиминирање на притисокот врз граѓаните е одложување на изборите, сметаат од Цивил. Денеска отвори е така наречена слободна зона во која граѓаните ќе можат да се информираат за нивните избирачки права. Ваквата одлука според ДУИ може да ја дестабилизира земјата. Неколку месеци пред закажаните избори од Цивил Центар за Слобода истакнаа дека уште од сега постојат притисоци и манипулации врз граѓаните и тоа преку најразлични форми на ветување и вербутување. Од Цивил проценуваа дека одложување на изборите би било добро решение. Марија Трајковска изјави дека за ова прашање треба да одлучат сите политички актери кои учествуваат во изборниот процес. Изборите би се одложиле доколку сите чинители кои што се дело од изборниот процес одлучат дека тоа треба така да се случи или барем еден од тие чинители има цврст став дека изборите не треба да се одржат. Во тој случај би се зголемил периодот за влијание и може би тоа би било најдобар начин да бидеме посигурни дека изборите ќе бидат фер и демократски. Цил ја формираше така наречената слободна зона, каде граѓаните ќе можат да се информираат за начинот како тие треба да бидат поактивно вклучени во заштита на гласачкото право. Кампањата ќе трае денеска и утре и граѓаните ќе можат да бидат запознаени на инфоштандовите на овој центар. Еве што велат граѓаните за престојните избори за тоа дали тие ќе бидат фер и слободни. Ситуацијата кажува тоа, че имаме проблеми со одлагање на сите точки што треба да ги исполнуваме, тоа значи еден сака, другиот не сака. Другиот што сака, моли Бога да не дојде, а тој што сака да има избори, ама поставува големи услови. Не знаете кога да сватите кој сака, кој не сака. И затоа мислам, моја лично мишлење дека треба да се одложат за едно кратко време. Место ни работи со оние што се што не се јавиле, оние ги користат. Ке заокружи со здравие. И после нормално 250.000 има повеќе. Сите политички партии се едногласни дека изборите треба да се одржат според закажаниот датум. Портпаролот на ДУИ Бујар Османи истакна дека во случај изборите да се одложат, земјата ќе се дестабилизира. Битно е изборите да се одржат на точниот датум за да се затвори ова прашање. Бидејќи одложувањето на изборите ја дестабилизира земјата и економијата, странските инвестиции, како и обичните граѓани. Манипулацијата со временски рокови, изборите да бидат одложени од одредениот датум,
датум или пак порано, создава несигурност кај граѓаните. Цивил Центар за слободи оценува дека и граѓаните треба да бидат вклучени во дебатата за фер и демократски избори. Пред владата се одржа масовен граѓански протест против загадувањето насловен како излези за воздух. Протестот го организира повеќе граѓански здруженија. Проблемот со загадувањето станува алармантен во Скопје, посебно во текот на последните недели, со концентрации на PM10 честички и до 20 пати над дозволеното. Стотици граѓани протестираа пред владата за чист воздух. Сакам Дедо Мраз да ми донесе чист воздух. Уа дрво сечачи, воздухот ни го одзимавте. Поставете филтри, па макар тие биле и со барок стил. Беа паролите кои ги упатија демонстрантите. Побараа надлежните да преземат титни мерки за заштита на нивното здравје. Се наоѓаме тука за да се освестиме и да ја замолиме владата сето ова да го спречи. Да превземе мерки за загадениот воздух, бидејќи нашата земја го постигна катастрофалниот висок степен на загаденоста. Токму Тетово е најпогоден град со оваа ситуација на загадениот воздух. Тука сме за да исполниме нашата граѓанска должност и да го актуализираме ова прашање. Првата работа што треба да се направи е поставување на филтрите и почитување на сегашните закони. Ништо повеќе не бараме. Гуријан Јовановски, студент кој создаде апликација за телефоните «Мојот воздух», рече дека 30.000 луѓе се информираат секој ден за степенот на загадување на воздухот. Дигне свеста дека овој проблем постои и дека без заедничка работа и труд, овој проблем нема да се отстрани. Протестите пред владата се уште траат. Денеска пред јавноста повторно излезе министерот за животна средина Нурхан Изери. Тој рече дека се усвоени сите мерки против загадувањето кои треба да ги спроведат и другите институции. Министерот за економија вели, доколку мерките не се реализираат, тогаш владата ќе преземе други чекори. Владата го усвои пакетот мерки против загадувањето посочувајќи кон конкретни институции и општини, главно до Скопје, Битола и Тетово, кои се најзагадените градови. Мерките против загадувањето беа најавени минатата недела од министерот за животна средина и просторно планирање Нурхан Изери. Ден подоцна следуваше изјава од премиерот Никола Груевски. На прашањето за овие мерки Груевски изјави дека министерот Изери овие мерки првенствено треба да ги презентира пред владата, а потоа и во медиумите. Откако владата синоќа даде зелено светло за мерките против загадувањето, сепак министерот Изери рече дека голем дел од неговите препораки се прифатени од владата и дека општините треба да ги прифатат и спроведат. Голем дел од препораките се прифатени, односно дел од нив треба да ги прифатат општините и општинските совети. Покрај министерот Изери денес се приклучи и министерот за економија Беким Незири, кој рече дека ако некој не ги почитува мерките против загадувањето, владата ќе превземе други чекори. Со предлогот на министерот за животна средина вчера владата донесе одлука. Сите мерки кои министерот за животна средина ги предложи, владата ги усвои. Според законите владата дава предлози до сите надлежни органи кои можат да влијаат врз овие мерки. Доколку тие не ги реализираат мерките, тогаш се разбира дека владата во согласност со законите ќе преземе и други чекори и мерки. Во пакетот на усвоени мерки против загадувањето се препорачува по возрастните над 60 години, бремените жени и лицата кои боледуваат од хронични болести да се ослободат од работа до 4 јануари. Исто така се препорачува да се избегнува горење на синтетички материјали, гуми и обоени дрвени материјали, употреба на јавен превоз и избегнување на патувања во урбани средини со собствен автомобил. Загадувањето во Скопје и Тетово нема да се намали дури и доколку престане целиот сообраќај, велат здравствените експерти. Според нив, граѓаните не треба без потреба да излегуваат надвор, а трудниците и оние кои имаат проблеми со дишењето, ако мора да излегуваат, да набават маска која може да сопре 90% од честичките. Хирушките маски не заштитуваат од PM10 честици, а препораките кои ги донесе владата не може целосно да го намалат загадувањето на воздухот во Скопје и во Тетово, велат стручни здравствени работници.
Според доктор Драган Ѓургов од Републичкиот завод за здравствена заштита, PM10 частичките долгорочно влијаат врз здравјето на луѓето. Подолго време имате изложеност на аерозагадување, како што имаме ние во Скопје, например, со децени, тогаш отпорността на луѓето попушта на оние кои што живеат во тој регион. И дел од оние ефекти кои што може би не се видливи при одредени концентрации, од година во година заради попуштање на имунолошкиот статус, полека почнува да бидат видливи и тие луѓе од релативно здрави, може би само со функционални пораметувања, почнуваат полека да влегуваат во категорија на болни лица и на крај оние кои што се покомплицирани случаи завршуваат со смрт. Според него, бремените жени, ако сакаат добро да се заштитат, треба да користат маска која супира 97% од частичките, затоа што хирушките маски воопшто не штитат. Бремените жени имаат голема одговорност не само за своето здравје, него и за здравјето на плодот, и тогаш плодот го изложувате на токсични материи. Тоа е исто како кога даваме препораки да не се движат во простори кај што се пуши, бидејќи чадот од пушењето има исклучително негативен ефект врз должината на плодот, врз можеби можно за предвремено породување, абортуси и така натака. Исто е и со загадениот воздух надвор. Тоа има слични особини како и чадот од цигарите. Препораката е да се употребуваат, ако веќе се употребуваат маски, оние кои што имаат ознака дека 95% од частичките сопираат. Значи, кај квалитетот на маските е битно колкав процент од овие најситни честички кои што имаат димензии на 2,5 микрони ги сопираат. Според него, концентрациите на штитни честички се преголеми и во моментов дури да сопре целиот сообраќај, емисијата ќе се намали само за 15 до 20%, што е многу малку. Министерот за здравство Никола Тодоров денеска не сакаше да даде изјава за начинот на кој може да се заштитат граѓаните од загаденото време. Тој се повика само на мерките кои вчера ги донесе владата. Па имаме препораки од здравствен аспект кои што ги објави вчера владата. Најголем дел беа препораки од здравство. Граѓаните најчесто носат маски и шалови за загадувањето, а бремените поретко излегуваат од дома. Дома се чуваме, дома се сиди. Јас и здравствен проблем имам, така да осеќам дека е навистина загада. Мислам дека ќе изгледам чудно, затоа не ставам маска. Па повеќе дома лежи и вака кога идеме со кола. И така, во пржина живееме, малку е почиста. Според здравствените експерти, состојбата со загадувањето е толку алармантна што граѓаните треба да почнат да размислуваат и за инсталирање на пречистување на воздухот во домовите, бидејќи загадувањето е насекаде, а во домовите е само 30% помалку загадено отколку надвор. На Државната клиника за кардиохирургија изведени се 4 операции со процедура наречена ТАВИ. Станува збор за интервенција на срце на која се менува аортен залисток без да се запре срцето. Една од операциите била направена со локална анестезија, односно пациентот бил во свесна состојба. За оваа процедура Фондот за здравство во буџетот од 2016 година и за Клиниката за кардиологија и за Државната кардиохирургија ќе одвои најмалку 20 милиони денари. Овие се пациенти кои им требаат залисток да им се замени аортен залисток, аортната валула. Воопшино тие се прават со екстракорпорална машина, значи ќе се запре срцето, се оди на машина и ќе се измени валулата. Новите опции се овие кои ние ги викаме ТАВИ. На вакви пациенти ние одиме преку фемурална артерија на буден пациент и ставаме залисток без да го запреме срцето и без да го отвориме градниот кош. Така да нема хирурски зафат, тоа е зафат заедно со колегите од кардиологија, тие ги спремаат пациентите. Министерката за труд и социјална политика Фросина Ташевска-Ременски до основното јавно обвинителство во Скопје поднесе кривична пријава против сегашниот заменик министер Диме Спасов и вработена службеничка на пробна работа во министерството. Спасов се товари дека како министер спротивно на членот 181 од Законот за социјална заштита доверил овластување на службеник на пробна работа која нема законско право да одлучува во управна постапка и во име на министерот да ги подпишува сите акти од социјалната заштита. Реагира од кабинетот на Спасов, Фросина Ташевска-Ременски од самиот почеток на добивањето на функцијата технички министер за труд и социјална политика. Неа крие добиената задача, а тоа е блокирање на проектите во интерес на граѓаните, измислување и фабрикување афери. Незините обвинувања без подкрепа се обична клевета и манипулација. За месец и половина, откако е назначена за функција, не покаже интерес за ниту еден проект. Напротив, огромен број проекти се закочени поради незините смислени конструкции, пишува во соопштението.
Пред да им бидат блокирани сметките, граѓаните ќе бидат предупредени. Ова го предвидува новиот предлог закон за извршување. Граѓаните ќе имаат рок од 3 дена да го подмират долгот пред да интервенираат извршителите. Комората на извршители со нов предлог закон кој е во собраницка процедура. Истиот предвидува извршителите да ги предупредат должниците и тие да имаат рок од 3 дена за да го платат долгот. Според председателот на Комората на извршители, законот ќе биде усвоен во јануари или февруари идната година. Според него, новите решенија за овој предлог закон се во интерес на граѓаните и правните лица. Една од тие работи е задолжителното предупредување, кое што ќе важи само за физичките лица. Значи, предвидено е ново действие пред да се постапи со конкретно присилно извршување на сметка на една третина од плата или со попис на ствари. Извршителот ќе биде должен да го извести должникот физичко лице и да побара од него во рокот 3 дена да достави сите податоци кои што се необходни за постапката на извршување. Председателот на Комората на извршители Петрески рече дека често се случувало обичните граѓани да кажат дека им се блокирани сметките без предупредување и дека овој предлог закон ќе претрпи промени во интерес на граѓаните. На ваков начин, како што рече Петрески, ќе се намалат и трошоците. Ова ќе предизвика големо намалување на трошоците, затоа што предходната постапка подразбираше дека ние самите ги обезбедувавме овие податоци, кои што честопати чинеа, и тоа многу, еве како пример барањето на сметка чини 500 денари од КИПС или барањето на матичен број 150 денари, и тоа ако го поврзувате и со поштарина и слично, самите тие трошоци понекогаш поминуваа над 1000 или 1500 денари. За овој закон, според Комората на извршителите, се работело 3 години и предвидува подобрување на постојниот закон. Сатеничката група на СДСМ и опозицијата предлагаат закон со кој ќе се обезбеди екзистенција за 4000 стечени работници. Сатеничката група на СДСМ и опозицијата предлага закон со кој што ќе се обезбедат финансиски средства за стечаните работници во висина од 30% од просечната плата, исплатена по работник во претходната година. Сатеничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и опозицијата предлага закон со кој што ќе се обезбедат финансиски средства за нив во висина од 30% од просечната плата исплатена по работник во претходната година. За да се затвори ова горливо екзистенцијално прашање за луѓето, потребни се 5 милиони евра на годишно ниво што межат да се обезбедат. Македонија е една од редките земји во Европа кои имаат статистичка основа за вклучување на жените во предприемништвото. Додека моментално се работи на создавање национална стратегија за подобрување на овој сегмент во домашниот бизнис. Во над 33% од домашната економија, предприемачи се токму жените. Жените во Македонија се вклучени во бизнисот и како основачи и како собственички на многу бизниси. Според резултатите на проектот «Женско предприемништво, мотор за создавање работни места во Југоисточна Европа», во Македонија 33% од предприемачите се жени, а ова значи дека сме на исто ниво со Европа. Многумина од нив поседуваат мали предпријатија, но се застапени во услужните дејности. Валентина Дискоска, раководителка на Сдруженијето Бизнес Жени, која е дел од овој проект, вели дека жените во Македонија во повеќето случаи отвараат бизниси за самовработување. Во принцип се тргнати да работат свој собствен бизнис заради потребата од пронаоѓање работа, а не заради тоа што имаат вештини или некакво знаење за водење на бизнисот. Така да преку овој проект и ова го сознавме, исто така изработивме и одредени обуки со кои што понатаму ќе работиме за јакнење на капацитетите на жените предприемачи. Според анализите на Сдруженијето Бизнес Жени, во 2013 околу 22.000 деловни субјекти се во собственост на жени кои вработиле над 50.000 лица. Мериан Рукавина Ципетич, директорка на Иницијативата за одржлив развој, истакна дека Македонија постигнала позитивни резултати создавајќи статистичка база, нешто што другите поразвиени земји не го направиле.
Република Македонија нам е јако била. За Македонија е од голема важност овој проект. Имаше скромен почеток, но сега зазема посебно место во овој проект потоа што во текот на изминатите 4 години ја создаде статистичката база на застапеност на жените во предприемништвото. Многу поразвиени земји кои се промовираат повеќе од вашата земја не се ни блиску со постигнатите резултати на Македонија. Проектот Женско предприемништво, мотор за создавање работни места во Југоисточна Европа е регионален и се одржува од 2012 до 2015 година, каде освен Македонија, дел од проектот се и држави од регионот. Во финалниот документ фокус се младите жени, за кои има препораки за нивно активно вклучување во техничките науки, посебно во секторот за информатичка технологија. Бензините од полноќ поевтинуваат за 1, а дизелот за 3 денари, одлучи регулаторната комисија за енергетика. Литар Евросупер 95 ќе се продава за 61,5 денар, а Евросупер 98 за 63,5 денари. Новата цена на дизелот ќе изнесува 43,5 денари. Екстра лесното масло за домакинство поевтинува најмногу за 3,5 денари и од полноќ ќе чини 32 денари за литар. Цената на мазутот исто така се намалува и килограм ќе чини 15,96 денари. Регулаторната комисија за енергетика објави дека новата цена на горивата е резултат на пониската цена на суровата нафта на светскиот пазар, заречиси 10% понискиот курс на денарот во однос на доларот во изминатите две недели. Нови 5 милиони 388 милијади денари или околу 87 588 милијади евра ќе потроши Агенцијата за електронски комуникации за реконструкција, доградба и адаптација на објектот. Критериум за доделување на договор за јавна набавка е најниската цена. Краен рок за достасување на понудите 25 јануари 2016. Зградата на АЕК се наоѓа на левиот брег на Вардар и е дел од комплексот административни објекти кои никна со Скопје 2014. Агенцијата за електронски комуникации има приземје 7 кати и подкровје со основа на објектот од 387 квадратни метри и вкупна корисна површина од 3300 квадратни метри. Министерството за труд и социјална политика не одговори на повиците на телевизија 21 за условите во домот за бездомници во Чичино село кое се наоѓа на периферијата на Скопје. Оваа состојба денеска ја потврдија и од канцеларијата на Народниот правобранител. Побара итно реновирање на објектот и подобрување на условите. Лошите услови во прифатниот центар Младост во Чичино село ги констатираше и Народниот правобранител. Екипа на Народниот правобранител во јуни 2013 година констатирал дека нема пристојни услови за престој. Освен тоа, препорачано е овој објект веднаш да се реновира, да се подобри квалитетот на храната и други дополнителни услови. Заменикот на Народниот правобранител Васка Байрамовска Мустафа вели дека Министерството за труд и социјална политика треба да преземе итни мерки. Укажавме на низа констатации. Како во делот на слабостите на непостоење на соодветни просторни услови, несоодветна опременост на просториите, недостаток на електрична енергија, на топла вода, недоволна квалитетна или разновидна исхрана, особено со оглед на тоа што таму станува збор, затекнавме и мали деца, затекнавме и лица со попреченост. Ден предходно, жителите на домот за ТВ-21 раскажаа за условите во кои живеат. Од Министерството за труд и социјална политика нема одговор за тоа кога ќе се преземат конкретни мерки за подобрување на условите за престој. Министерството во јуни оваа година им одговори на прашањата на Народниот правобранител, истакнувајќи дека мерките се преземени. Животи ми се загорти, деца ми се разболи. ВМРО ДПМН бара анкетна за личните карти. Шилегов. Собранието не е партиска подружница. Цивил, изборите да се одложат, граѓаните се уценети и притиснати. Кривичниот совет одлучи, Верушевски излегува од притвор. Излези за воздух, протест пред владата против загадувањето.
Го гледавте информативниот магазин на телевизија 21. Ви благодарам за вниманието и пријатна вечер.